Еве овдека сме пред статуата на Исус Христос. Ете горе таму има исто и луѓе се качува. Мислам, може треба да влезеш што долги пантолони, не знам што, некои такви правила, па и не е нешто ексклузивно за да носам долги пантолони сега. Е така да однадвор вака, јас снимам. Неко интересно е вака цело обкружување, некој на врв е на рид. И баш е предизвик така да се качиш нагоре. Еве 811 метра, мислам дека е надморска овој ридо. И вака. Висока е, колку е висока? Не е многу висока, ама е некаде околу колку обична зграда, мислам, овие наши на 5 спрата што се толка висе зградите. Може и пониско да е од некаде околу, да речеме, колку дојде до 1,30 на метри 40. Еве вака и некој од ништо посебно направено е као туристичко место. А и овдека изгледа има најмногу католици, и ова е првото место дијаснет долу на под Сајгон, под Хошимин и на море. И фактички овдека е првото место французите кај што дошле кои ја колонизирале Индокина. И така да веројатно и тука има најмногу конвертити, најмногу христијани. Инаку не има многу така христијанско население, мислам, од овие. И тие што се христијаните се католици, што е разбирливо, исто како французите. Вака овдека клупи има за нешто као миса. Има по некој топој овдека, што се веројатно од спомени за војните ово она. Ја мислам дека Виетнам цело време уствари ја фура та приказна околу војните, како ги победиле американците тие работи, што е окей, бат уствари така. И секаде кај што вака можеш да видиш вакви. Овие што се ова што е хаубица е ова. И можеш секаде да видиш некои остатоци од авиони. Не, онаму има нешто позади. Ај сега како не оде само да дзирнам. Има некои остатоци од авиони што паднале, некои американски што ги турнале. Значи се е тоа оставено како војна, како трофеј. И така да еве од овде се влегува за горе за она, само нели треба да носиш пантолони. Еве овдека има правилата што се овдека правилата се што има. Овдека имаш остава нешто. Овдека исто има нешто за за шопинг, нешто така се вендичи на христијански. Так.
некоја мешавина на култури. Мислам дека уствари поиќе има кинези и ова кинеската таму конфуционизмо и кинескиот будизам поиќе следбеници отколку христијани. Ама како што кажев, ова е поиќе направено ради туристичка атракција и дека и намора овдека. Ова е најблиското место, туристичко место за луѓето од Ханој и туристите што се, мислам, од Хошимин. И така, ајде да завртаме едно кадро вака да направиме со Jesus Christ. И така, се гледаме од некој друго место.